Manoile, sine, manoile, soti se falja vetrojne, gjemija që ti prevrata, sandaci që ti potona, sandaci polni kurshumi, za goce delče vojvoda. E, mori majko, majčice, neka se falja vetrojte, ne mi se vrti gjemija. Gjemija mi je šimširna, platno to mi je laneno, sinđiri mi sa srebreni, dirice mi sa željezni, ne mi se vrti gjemija. Sandaci ja će prenesem, na goce će i odnesem, na goce delče vojvoda i njegova verna družina. Oni se bora, majkole, majkole, mila majčice, za makedonska sloboda. Светот на неисцрпното народно творештво пробудил мотив на инспирација и кај Тихомир Крстески Томе, пасиониран тетовски собирач и интерпретатор на изворни народни песни од Тетовско. Тој годинава издаде и трета збирка народни песни во името на благородната идеја народното творештво да се зачува и да се извлече од заборавот и исчезнувањето. Собирајќи и подготвувајќи за печат изрази на нашето богато народно духовно творештво, тој дава значаен придонес во зачувувањето на овие вредности за генерациите што се учат и градат врз богатата народна културна традиција. Собирањето песни за него станува неизгаслив оган и љубов што сентиментално го врза со и за народното творештво. Овој пасиониран собирач на народното творештво својот прв труд го објави во збирката «Ми долета ред голуби», што се печатеше во рамките на прославата на 200 годишнината од раѓањето на македонскиот просветител Кирил Печиновиќ Тетоец. Со тоа започна да се реализира неговата желба да ја забележува и зачува живата поетска традиција и да се извлечат од заборавот голем број убави примероци на народната поезија. Втората збирка «И ти, дејче, надеај се» покаже дека првата не е плод само на кратка временска мотивираност. Втората, како и третата збирка «Шар планина» покажа колкава е вредноста на нашиот народен поетски збор, изразен преку колективните народни стихови. Пред пошироката читалачка јавност, ја се јавувам по трет пат со тетовски народни песми од нашиот крај. Првата збирка на народни песми ја издадов во 1971 година по повод 200 годишница од раѓањето на првиот македонски писател дедо Кирил Печиновиќ. Во оваа книга има објавено 80 песми кои со своето запишување ги отргнав од заборав. Втората збирка на народни песми од Тетово и Тетовскиот, Тетовскиот крај, ја објави во 1978 година. Со моето идење во Белград, ке нашите времени печалбари, тамо ги научи затоа што тие се збираја по своите слободни работни денови кои немаја и пејаја народни песми од својот доживлеј, од својот роден крај, и носалгијата за Шар, за Валеката Варда, за Пена, и ја тоа се залюбив у нив и реков во овој песмен ден со стареве луѓе кои ги пејаат тие песме, ќе изумра и они, ќе изумра и песните. Затоа со Калем ги пренесов на книга ден ден да ги објавим. Третата народна збирка ја објави во 1983 година со моето идење у Седни Американски држави, каде нашите иселеници кои тамо се отиднати са уште од нивните прадедовци, дедовци, па и они самите кои имаја носалгија за својот роден крај, за родна Македонија, кои тие песни ја се сродив со нив и реков да исто и така да приберем и така и собрав и ги објавив во оваа збирка. У нив има многу песме што не се уопште публиковани меѓународ, него како единица сега искажа први пут до публиката необјавени. Овие народни песми се пеат и сега се пеат само од луѓе постари 85 години, бидејќи тие се изумрени. Со моето доваѓање во Тетово реков да и таа книга да го објавим и така га сочинав, га сосе по извршена коректура, и таа книга ја објавив да нашето младо поколение да има зашто да на своите идни деца ја покаже и да се објави у стварност. Oh,
Тетовскиот крај се карактеризира со богат локален фолклорен колорит. Тоа пред се се однесува на народното духовно творештво, на орате и песните, но и на богатите и раскошни носии кои денес имаат голема музејска вредност. Народниот творец во песните го ткаел уметничкиот гени и големата смисла за убавото. Преку нив се овековечувал тешкиот и макотрпен живот, но се пеело и за убавините на животот, за љубовта и другарувањето, за пријателството, за историските настани, за лебот што се барал и наоѓал таму некаде во пустото Влашко. Посебно место во народниот поетски музички израз имало печалбарството како вечна сенка на животот на жителите од Полог во минатиот, а особено во почетокот на овој век. Руса Митра танец води, на два танца танчо водја. На третиот заигруе, заигруе Митра подрипнуе. Невен пео камен фрла, камен му се одметнуе. Удри Митра клето срце, мртва Митра проговори. Немој татко крв да сакаш, и ти моја стара мајко, немој ти да ме жалиш. Да сум веја жива била, пеова би люба била. Јас уште како дете се залюбив во оваа народни песми и почнав да ја пееме редовно, да се залюбиме и да и учествуваме со моите другари исто први пут у 63-та година, кој беше вие пред микрофонот у Тетово и со тројцата другари мој се излагаме ми исто пред тоа, ама пошто бевме имамо трема, мало пивнавме и тогаш Никола Солдатов ни дае име Мокри браќа. И од тој ден наоми стално учествуваме пред Радио Скопје, Радио Тетово, сме учествувале на многу надпревари, како општински, реонски, така и републички. Зашто сме биле и ван Југославија, у Чехословачка, каде што имамо и златна плакета добиена и многу, и многу други награди. Меѓу песните забележани од овој вреден ентузијаст има печалбарски, љубовни, јуначки, комицки, обредни и голем број песни од секојдневниот живот. Во нив се опејува секојдневната борба за екзистенција. Песните оставале траги врз луѓето во минатото, одржувајќи го народниот дух и верувањето во слободата. Тие и денес суштествуваат како романтични сведоци на едно минато време, во кое историјата бележала своји страници, но и се создавала културната традиција. Брата беше цветот.
Собирањето на народни песни не е лесна работа. Тоа е една хумана работа, али благородна работа, поради тоа што треба да сиде од едно село до друго, од еден човек до други, за да се му се излече со клешти неговите зборови да искаже нешто од своето минато. За тоа нешто е голем труд и треба се снајдеш. Јас почнав да ја собирам на тој начин што зео Враќа Шишенце, идем од едно во друго село. И може абе Чичко, речам, ти колку имаш години? Ти кажа 85-90 години. Дали нешто знаеш од твоето минато, кога си бил бечар, кога си бил дете, млад, кога си играл на оро? Абе, не ме прашувај тие работа, остави ме бе тие. Што ме прашуваш тоа прошло? Сега глешам осарово, не шим за ништо. Абе, на пивни мал срсни. Ќе земе ќе пивне мало, опќе му текне. Па имам реши, јас сум пеал таа песма. Ама да докаже до крај, не знае, ќе каже едно стик, највише два стика. Треба цела песма да има почетно, средно и завршна фаза да има. Што правим со него, ја кај друго село, па фати друго, дополни га, и така се да доеш до циљ. Се ова собирање во тоа, како реков и сија пред ова, дека таа е една хумана работа, благородна работа е, сварно. Али тешка многу собирање е. Оти народите луѓе што поеат, што пеат тие песмите изумреа скоро више. Што останаа младите не ги интересира тие се селски песми скоро и градски стари. Кој ти ферма тоа ферма Норман? Добар ден. Ја собирам народни песми многу од нашиот крај. Ако Добраков, сте овдека, па и од Светоле сум собрал, и од Јадоварце, од Непроштено, од Варвара. Да, добре дошол. Е, добре си ми дошол. А, за добро зубо, да зубо. Ај, ајде, ти пини прво. Ај, здрави се, ај, светоле, како биде. Амин Боже, идемо, дојдемо, суба, дај, амин, суба, Господ. Ако, на свити нас. Слободија народ. Свити на нас, свити на нас, ај, суба, нека биде. Ај, здрави си. А, извод. Вино ваше вие? Ама под комиње, многу во. Ово се пиене од него. Како не, како не. Кој бевте млади некогаш, поевте песме, ви кажете некоја песма. Кога ве каже една ве да чуе? По три прста, по нова, кај ви кај крпа смо отпевували, муж ми, муж ми. Ама и песме, поевте песма на Софра, 20 по 26 дни. Како не, песме, како да ти кажем старски? А, една, може, знаеш некоја, знаеш некоја. Бога ми, слабо сум се интересувала на поем, али сум слушала. Аха, слушање друго, поење друго е. Не сум поела, тате. Да. Убање, убање. Обично га поа грела месечина, за да не се дошла да га поа. Месечина тоа го поја, кај пие, кај тоа пие вино, ќе му викна. И после доле му служиете, горе инќете. Ќе поа, ќе го жува гаче. Добре, дошли ти те ни сватови. Е, тате. Ајде, ја ќе ти кажем една песна за невеста. Томе, слушај. Ја ќе ти кажам една песна за невеста. Добре дошле тите на невесто. Добре дошле тите ни свато и тите на невесто. Добре дошле добра глас звонеле. Си донела тите на невесто, девери и старосвати и куму, си ни дошло цело големо. И ние смо те тебе пречекале. Добре дошла тите на невесто, стара куќа да ни развеселиш. И да ни се подмлади наше село и наше веселие. Налањо, черко, мори, налањо, леле. Иди дотерај волојте. Иди дотерај мори волоите леле од високине планине. Не сме мајко мори да идем леле, таму е стојан шилегар. Со шележина мори плавнуе леле, со десна рука мавнуе. Со меден кавал мори свирнуе леле, со лево око ми тимнуе. Најголем број од песните што ги забележа Тихомир Крстески се создавани и за мотив го имаат селскиот амбиент. Селото е нашиот најтипичен фолклорен медиум, каде што се одгледувале најавтентичните уметнички вредности. Впечатливи се песните од разни жанрови, но љубовната лирика и љубовната народна песна сепак се издвојува како бисер на народното творештво. Тетовскиот собирач на народни песни својата љубов кон народната поезија ја преточува во дела кои импонираат со својата изворност, оригиналност и исконска љубов кон богатиот фолклорен колорит на тетовскиот крај.
Така, говорејќи за вредниот собирач на народни творби од Тетовско, Тихомир Крстески Томе, и во оваа прилика, всушност, се подсетуваме на неисцрпната ризница на нашето фолклорно богатство. Издвојувајќи го овој ентузијаст, издвојуваме и еден медаљон од нашето импресивно културно и творечко наследство. Еден од моите најстари пријатели кој ми дава голема соработка за издавање на тие трите збирки што ја собрав во Тетово, Тетовска околина, наречено за Димушева и многу други градски песми овдека, ми донесе многу да ги обавиме другарот Заре Заковски, кој се наоѓа пред мене. Епса Димушева мене ми е браточка, таа беше една од најубавите девојки во Тетово. Во неја беа зарубени многу бечари. Косија имаше длади испод колена. Имаше еден бечар, го викаја Мато Шето. Тие двајцата се сакаја многу, но од домашните за него не га даваја. Га дадоја за Душана од Горно Мало, кој беше Шнајдер. Се омажи за него со сила. И отиде во Америка и таму остане. Yeah.
Излегувањето од печат и на третата збирка на Тихомир Крстески Томе, во која се забележани народни песни од Тетовскиот крај, представува продолжување на напорите народното духовно творештво создавано и усно пренесувано од колено на колено, да се забележи и сочува како дел од нашата голема културна традиција. Мотивите за неговиот креативен труд се особено достоинствени и од неспорниот факт дека ризницата на народното создавање е неисцрпна и дека со успех завршуваат потфатите и на ентузијазираните љубопитници и влюбеници во народното создавање, исто како и на научните институции кои се задолжени да ги забележат и проучат делата на народната книжевност како дел од нашата традиционална култура. Oh,